верувајте дека е лоша наредба и на сите вас ви прави лоша услуга. Не можете тука да се однесувате како неми сведоци на она што се случува, најмалку вие, затоа што сте правник, адвокат и затоа што знаете како треба да одат процедурите во ова собрание. Па цел ден денеска имаме силување на демократијата. Цел ден го можувате правото на говор, кој што исто така е уставна категорија, која што ја кршите тука во собранието. Тоа се случи на Комисијата за европски прашања, тоа денеска продолжува во овие вечерни часови на Законодавно-правната комисија. Почитувана колешке Калевска Ванчева, ќе ве замолам да не продолжувате со кршењето на Деловникот и Уставот на Република Македонија. Ова го гледа јавноста и е живо заинтересирана за тоа што се случува тука. Немојте да мислите дека ова никој не го следи и дека ќе помине се туку така. Токму затоа што имаме огромна недоверба во судството. Токму затоа што само 8% од граѓаните на Република Македонија им веруваат на судовите, односно 92% не веруваат на судовите. Ние не смееме да продолжиме со ваква работа, со вакво кршење на Деловникот и Уставот за работа. Значи, не може да ставате на дневен ред закон, не може да работиме по закон кој што не ги исполни претходно условите за тој закон да дојде на Законодавно-правна комисија. Вие точно знаете што се случи претходно на Комисијата за европски прашања. Ние не разгледувавме предлог на закон. Ние не работевме по закон. Имавме целосно кршење на процедурите, што за жал подпредседателката на комисијата Арта ја злоупотреби својата надлежност, исто како што претходно својата надлежност ја злоупотреби и председателот на Комисијата за европски прашања, господинот Арбер Адеми, кој што нападна физички повеќе од 3 пратеници во собранието. Повторувам, физички нападна со насилство најмалку 3 пратеници во собранието на Република Македонија. Па зарем ова треба да биде континуитет на работа? Говориме за ист закон. Знаете што се случи вчера во салата Борис Трајковски? Се случи дивење, насилство, кршење на инвентар, фрлање со цврсти предмети кон колеги пратеници. Еден колега беше погоден во главата, почитувана председателка на комисијата. И зашто ние тука зборуваме? За каков почит зборуваме тука помеѓу себе? Навистина е страшно ова што се случува и не смееме да дозволиме како пратеници понатаму да продолжиме со кршење на ова процедура и со работа. Едноставно, треба да признаете дека нема услови да се работи по овој закон. Вие не смеевте да ја отворите ова седница на комисијата. Не смеете да си го дозволите тој луксус. Јас знам дека вие имате наредба да го направите тоа, но наредбата кога е лоша и кога се однесува негативно на јавност и на доброто на сите, треба да биде отфрлена. Токму заради тоа и вие денеска требаше да го направите истото, а не да ни закажувате седница веднаш по завршувањето на Комисијата за европски прашања, која што воопшто и не е завршена. Значи, кршење класично на Деловникот за работа на Собранието на Република Македонија, класично кршење на Уставот на Република Македонија. Значи, да се вратиме на процедурите. Ќе ве замолам. Прво, ја прекршивте процедурата, односно Деловникот. Ја отворивте насилно оваа седница, а потоа не дадовте можност за дополнување на дневниот ред. И знаете дека тоа спротивно на Деловникот за работа. Требаше да дадете можност на нашите колеги пратеници, доколку имаат предлог за измена и дополнување на дневниот ред, истото да го кажат. Потоа, вие како мнозинство во оваа комисија ќе имавте можност за истото да гласате или да не гласате. Што направивте? Иако се повикувате на членот 171 од Деловникот, ве уверувам дека работите спротивно на тој член и дека истото го злоупотребивте денеска во дадената процедура. Требаше едноставно да дадете деловничка можност на нашите колеги пратеници да побарат измена и дополнена на дневниот ред, затоа што сметаме дека има точки кои што се од извонредна важност, токму по овој закон кој што сакате насилно да го протуркате денеска на дневен ред, а тоа е извештајот на Европската унија токму во насока на она што се случува со правосудството во Република Македонија. Требаше да разговараме тука, да ги пронајдеме сите аномалии кои што се во дадениот извештај, да го ставиме на дневен ред за работа, па потоа да видиме дали може да се оди со дерогирање на еден
закон Лекс Генералис, односно со законот Лекс Специалис, односно законот за суди и јавни обвинители, и да преминеме со решение преку законот за работни односи, што е спротивно на устав и на закон. Значи, имате намера да дерогирате закон тука, иако е предвидено да се кога се работи за работни односи, односно за обврски права од законот за работни односи, особено кога се работи за суди и јавни обвинители, да го прескокнете донесувањето, односно измени на законот за суди и јавни обвинители, кој што е системски закон и кој што се носи со двотретинско мнозинство, и токму заради тоа прибегнувате на носење преку на мала врата на незаконски и неуставен закон за работни односи преку едноставна измена и дополнување на одредби од тој закон. И самите знаете дека не е уставно, и самите знаете дека не е законски, свесни се за тоа, дури имаме реакции на експерти кои што јавно укажуваат дека вие со овој закон го штитите криминалот и ги штитите токму оние кои што донесоја до недоверба кај граѓаните во однос на работата на судовите и обвинителствата од високи 92%. Ве замолувам, како председателка на оваа комисија, да ја прекинете тука работата по оваа комисија. Оваа комисија ниту започна со работа, нити пак може да работи по закон кој што не е согласен со уставот. Не можете да протуркате на мала врата нешто што е незаконски и што е неуставно, затоа што ќе има одговорност, затоа што ова нема да се забрави и затоа што за ова ќе се водат постапки. Не може некој кој што утре треба да дели правда во Република Македонија, зборуваме за судии на кои што ќе им истече работниот стаж, кои што ќе се пензионира, а вие сакате преку еден ваков закон судии кои што веќе ќе бидат во пензија да носат одлуки правосилни со кои што ќе одлучуваат за судбините на граѓаните на Република Македонија. Немојте да бидете дел соучесници од кршењето на законите. Престанете со работа тука, прекините оваа комисија, оваа шарада што се случува тука и да си заминеме со кренати глави. Знаеме дека сакате на брзина да го спроведете ова, знаеме дека сакате во текот на утрешниот ден да го во наредниот ден да го донесете овој закон, но тоа не смеете да го дозволите. Вие не смеете да го проследите законот како ваков понатаму. Не смее овој закон да се проследи понатаму од оваа комисија. Тука ќе завршам и ќе ве замолам да се вратите на почеток, да не ги кршите процедурите, да работите согласно уставот пред се и деловникот за работа, затоа што се друго е кршење на закон, кршење на устав и за тоа треба да има одговорност. Благодарам.